Избрани чудотворци и брзи застапници, свештеномачениче Кипријане и маченичке Јустина, вие кои имате голема смелост пред Господа и секогаш стоите пред Неговиот престол, со вашето посредништво од секоја беда и неволја ослободете не и наследници на Царството Небесно направете не, нас кои ви принесуваме пофални песни. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Ангелските сили се восхитија како вие, свети Кипријане и Јустина, откако се одвративте од бездушните богови и поверувавте во живиот Бог, стекнавте ангелски бесстрастен живот преку спознанието на божествената вистина. И ние, восхитувајќи се на ова, вака ви воспеваме. Радувајте се, со цврстината на вашата вера во Христа, ангелите ги восхитивте. Радувајте се, стапувајќи во брак со Јагнето, соборот на светиите го возвеселивте. Радувајте се, зашто за Христа храбро пострадавте. Радувајте се, за исповеданието негово венци нетлени примивте. Радувајте се, на небесата сега пред престолот Божји престојувате. Радувајте се, за спасението на душите наши Господа го молите. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Согледувајќи ја суетата на идолопоклонското нечестие, свети Кипријане се одврати од уметноста на магијата и кон познание божествено се приклони, истргнувајќи ја душата твоја од вечната погибел. Сега, пред престолот Божји во славата небесна стоејќи, моли се на Владиката и Човеколюбецот да ги спаси душите наши, кои му пееме: Алилуја. Со разумот на вистинското богопознание, одозгора поучен, од магијата и волшебството се одврати, о Кипријане, и со солзно покајание страстите свои си ги угасил, согледувајќи дека од името Христово и од крстот животворен треперат демоните и лукавствата непријателски се разрушуваат, во храмот Божји кон служење на него си му притекнал, пофалувајќи ја ревноста твоја ти повикуваме. Радувај се, лукавствата демонски храбро ги отфрли. Радувај се, нивните сплетки погубни како пајажина ги растргна. Радувај се, прелеста од служењето на нив бесстрашно ја разобличи. Радувај се, лукавата змија пред сите ја посрами. Радувај се, зашто преку тебе бесовите се прогонуваат. Радувај се, зашто преку тебе болестите телесни и душевни се исцелуваат. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Со силата на Севишниот укрепувана, света Јустино, семето на спасоносната вера во срцето свое го прими, зашто проповедта на ѓаконот Праилии за Господа Исуса Христа, роден од пречистата Дева Марија, кој пострада и беше погребен и ја разруши смртта со смрт, слушајќи ја, донесе добар плод во душата своја и, искоренувајќи ги трњата на неверието, повика кон Бога: Алилуја. Имајќи разум од Бога просветлен, света Јустино си разбрала дека само во Христовата црква ќе го најде спасението на душата своја. Во неа Словото Божјо слушајќи го, преку Светиот Дух во верата во Христа си се утврдила. Радувајќи се на таквата Божја милост кон тебе ти воспеваме. Радувај се, ѕвездо која во темнината на незнабожечкото нечестие засветли. Радувај се, со светлината на благочестивата вера просветлена. Радувај се, со благодатта на Светиот Дух душата своја ја исполни. Радувај се, на небесниот женик девството свое го обручи. Радувај се, на најслаткиот Исус невесто прекрасна. Радувај се, велика во Царството небесно именувана. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Избегнувајќи ја гревовната бура, кон Христа си прибегнал и си се принел себе си како жртва благоухана на Спасителот наш, богомудар Кипријане, зашто си примил цврста намера во срцето свое, со свето крштение душата своја да ја обелиш, верен следбеник на Господа да бидеш и во сите дни од животот свој да му воспеваш Алилуја. Слушајќи го твоето одрекување од служењето на непријателот на човечкиот род и гледајќи ја твојата добра намера во Христа да се облечеш и совршен христијанин да бидеш, епископот Антим благоизволи да те крсти, свети Кипријане, и чтец во храмот Божји те постави. Ние, радувајќи се на таквото твое обраќање кон Христа, вака ти пееме: Радувај се, зашто го возљуби Господа со сета своја душа. А радувај се, зашто си посакал вистински христијанин да бидеш. Радувај се, со стравопочит свето крштение прими. Радувај се, живеалиште на Светиот Дух себе си си се направил. Радувај се, од Господ од висините просветлен. Радувај се, од епископот во верата Христова поучен. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. По божествената патека си се устремила и до тивкото пристаниште си стигнала, света маченице Јустино, зашто со светлината на божествената вистина, просветлувајќи ги и твоите родители Едесиј и Клеодонија, заедно со нив свето крштение од епископот Оптат си примила, за да му бидеш угодна на Христа и без воздржување да му пееш Алилуја. Гледајќи ги многуте добродетели на твојот татко Едесиј, светителот Божји го постави за презвитер, за да со добродетелниот живот свој и другите кон Христа ги приведе. Тебе, преподобна Јустино, достојна негова ќерко, која Христа над сѐ го возљуби и во држењето на заповедите негови добро се подвизуваше, ти воспеваме. Радувај се, со духовна убавина блескаше. Радувај се, девство непорочно во дар на Бога му принесе. Радувај се, богомудра благовеснице на Евангелието. Радувај се, ревносна проповеднице на Господовите заповеди. Радувај се, подвижнице Божја, со пост и молитва воспитана. Радувај се, гулабице непорочна, со кротост и благост исполнета. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Како проповедник на вистината Христова си се јавил, свештеномачениче Кипријане, тебе човеколюбецот Господ, кој сака сите да се спасат, те дарува на нас како прекрасен молитвеник, исцелител и заштитник од злите духови од поднебесието. Со твоите дела и зборови приведуваш мнозина кон покаяние и на гревовниот живот исправување, учејќи ги сите да му пеат на Бога: Алилуја. Си заблескал како блескава светлина, која ги просветлува со светлината на богопознанието оние кои во мракот на неверието пребиваат, свети Кипријане, зашто на молитвата твоја не може да ѝ се спротивстави никаква магија која доаѓа од лукавите демони и злите луѓе, но со силата Божја се разрушуваат и прогонуваат. Поради тоа повикуваме: Радувај се, на непријателските лукавства разрушителу, радувај се, на злите бесови прогонителу, радувај се, од непријатели видливи и невидливи ѕид и оградо, радувај се, на оставените од лекарите прекрасен помошнику, радувај се, од неволји и таги брзо избавуваш, радувај се, страдањето во радост го претвораш. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Огледувајќи се на мудрите евангелски девици, со елеот на добрите дела си се исполнила, славна маченице Јустино, и откако го запали кандилото на својата душа, си ги просветлила луѓето со Христовото учење, па откако го запознаа Господа Исуса, му пеат: Алилуја. Семокниот Господ повторно ја покажа својата милост кон тебе. Со божествената благодат своја те воздигна, преславна Јустино, до височината на духовното совршенство. Од болести душевни и телесни ги исцелуваш немоќните, од нечисти духови и од нивните лукавства оние што страдаат со силата Божја ги ослободуваш. Поради тоа ти повикуваме: Радувај се, ти која во соборот на горните ги возљуби долните. Радувај се, целата на Бога се предаде. Радувај се, со серафимска љубов кон Него гориш. Радувај се и нас не учиш со сета душа да го љубиме. Радувај се на православните во верата утврдување, радувај се на девствениот собор украсување. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Чудно му беше на нечестивиот игемон кога те виде, свештеномачениче Кипријане, кој на неправеден суд те предаде, зашто ти, како непоколеблив воин на Царот Небесен, со смелост Христа го исповедаше во страданијата воспевајќи: Алилуја. Целиот на Бога предаден, свештеномачениче Кипријане, не си се уплашил од заканите лути и самите страдања, туку со светол лик, од благодатта Божја осветлен, си застанал пред судот на беззаконието. Поради тоа сите верни ти воспеваат вака: Радувај се на верата Христова, непоколеблив исповедниче. Радувај се на Пречистата Тројца, храбар проповедниче. Радувај се, со силата Божја духовите на злобата ги победи. Радувај се, со огнот на молитвата стрелите на непријателот ги изгори. Радувај се, зашто суровото мачење за ништо не го сметаше. Радувај се, зашто во страдањата твои Бога го прославуваше. Радувајте се, свети Кипријане и Јустино, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Секоја добра молба од нас кои со веа ти притекнуваме не отфрлај ја, света маченице Јустина, зашто со дадената од Бога благодат ги изгонуваш нечистите духови што го мачат човекот, демоните се прогонуваат и на болните здравје им се дарува, затоа повикуваме кон Бога: Алилуја. Благоглаголивите говорници не можат достојно да ги воспеат сите твои трудови, света Јустино, зашто со сето срце свое и со сета душа своја Бога си го возљубила и си ја насочила сета своја трудолюбивост и желба да ја исполниш неговата света волја. Така и нас сега, обременети од неволји и таги, не не оставаш, но се застапуваш за нас пред Господа, исцеленија и утеха дарувајќи ни. Затоа пофални песни ти воспеваме. Радувај се, нашите добри барања брзо ги исполнуваш. Радувај се, оние што страдаат од болести милосрдно ги посетуваш. Радувај се, во молитвите наши топло прибежиште. Радувај се, на навредените благо утешение. Радувај се, на верните кон спасение добра наставнице. Радувај се, во нивните борби помошнице. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Господ човеколюбецот, кој го устројува спасението на сите, по завршувањето на твојот исповеднички подвиг со маченички венец те овенча, свети Кипријане, исповедувајќи го пред мачителите вистинскиот Бог, на кого во Света Тројца се поклонуваме, бесстрашно под мечот ја наведна главата своја, извикувајќи: Алилуја! Карпа си и штит, богомудар Кипријане, на сите што усрдно кон тебе прибегнуваме и пред твојата икона топло се молиме, зашто себлагиот Господ нам ни те дарува за помош и исцеление на душевните и телесните болести наши. Затоа ти повикуваме: Радувај се, кон Господа молитви за нас вознесуваш. Радувај се, пред престолот Божји за нас се застапуваш. Радувај се, со светлоста на богопознанието праведните ги просветлуваш. Радувај се, заблудените на патот кон спасението ги управуваш. Радувај се, дар на исцеление брзо им подаваш на оние кои ти се обраќаат. Радувај се, на оние кои те љубат и почитуваат, со љубов им возвраќаш. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Сеумилно пеење кон Господа вознесуваше преподобно маченице Јустино, кога тешки мачења храбро за него трпеше. Патот твој исповеднички завршувајќи го, радосно главата своја на посекување со меч ја преклони, пеејќи му на Бога: Алилуја. Како светозарна свеќа на свеќникот црковен блескајќи, света Јустино, со светлината благодатна ги изгонуваш од нас непријателите, видливи и невидливи. Ние кои со топла вера и љубов кон тебе прибегнуваме, го славиме твојот маченички крај повикувајќи: Радувај се, Бога вистинскиот смело го проповедаше. Радувај се, во Господа кој те крепеше, сѐ можеше. Радувај се, раните на Господа Исуса на телото свое си ги носела. Радувај се, со трпението свое мачителите си ги победила. Радувај се, маченичкиот твој крај со посекување од меч го овенча. Радувај се, Господа свој преку страдање и чудеса го прослави. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Благодат ви е дадена од Бога, свети Кипријане и Јустино, да ја газите силата на непријателот и секое демонско присуство. Вие, кои страданија големи претрпевте, со маченичкиот свој крај блаженствата вечни ги достигнавте. Стоејќи сега пред престолот на Царот на славата, молете се за нас да се избавиме од стапиците демонски, за да можеме непречено да му пееме на Бога. Алилуја! Воспевајќи ја ревноста ваша по Бога и прекрасните и преславни ваши чудеса, ве величаме и восфалуваме, свештеномачениче Кипријане и маченице Јустина, кои таква благодат од Бога примивте. Ви се молиме, кога во смртниот час нашите души ќе бидат опкружени со демонски орди, тогаш јавете ни го вашето застапништво, за избавени преку вас да повикуваме. Радувајте се, од лукавствата на непријателот брзи заштитници. Радувајте се, од таги и неволји наши избавители. Радувајте се, Христа до крај го возљубивте. Радувајте се, душите свои за него ги положивте. Радувајте се, во крвта на Агнецот се измивте. Радувајте се, во дворовите Господови се населивте. Радувајте се, кон соборот на светиите причислени. Радувајте се, со тросјајната светлина озарени. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. О прекрасни и преславни угодници Божји, свештеномачениче Кипријане и маченице Јустина, брзи помошници на сите кои со вера кон вас притекнуваат, примете ја од нас недостојните оваа пофална песна и од сите болести душевни и телесни исцелете не, од непријателите видливи и невидливи заштитете не, и од вечните маки да не избави Господ, умолете го, за да повикуваме заедно со вас: Алилуја. Свети Кипријане и Јустина, молете го Бога за нас. О прекрасни и преславни угодници Божји, свештеномачениче Кипријане и маченице Јустина, брзи помошници на сите кои со вера кон вас притекнуваат, примете ја од нас недостојните оваа пофална песна и од сите болести душевни и телесни исцелете не, од непријателите видливи и невидливи заштитете не, и од вечните маки да не избави Господ, умолете го, за да повикуваме заедно со вас: Алилуја. Свети Кипријане и Јустина, молете го Бога за нас. О прекрасни и преславни угодници Божји, свештеномачениче Кипријане и маченице Јустина, брзи помошници на сите кои со вера кон вас притекнуваат, примете ја од нас недостојните оваа пофална песна и од сите болести душевни и телесни исцелете не, од непријателите видливи и невидливи заштитете не, и од вечните маки да не избави Господ, умолете го, за да повикуваме заедно со вас: Алилуја. Ангелските сили се восхитија како вие, Кипријане и Јустино, откако се одвративте од бездушните богови и поверувавте во живиот Бог, стекнавте ангелски и бесстрастен живот преку спознанието на божествената вистина. И ние, восхитувајќи се на ова, вака ви воспеваме. Радувајте се, со цврстината на вашата вера во Христа ангелите ги восхитивте. Радувајте се, стапувајќи во брак со Јагнето, соборот на светиите го возвеселивте. Радувајте се, зашто за Христа храбро пострадавте. Радувајте се, за исповеданието негово венци нетлени примивте. Радувајте се, на небесата сега пред престолот Божји престојувате. Радувајте се, за спасението на душите наши Господа го молите. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. Избрани чудотворци и брзи застапници, свештеномачениче Кипријане и маченичке Јустина, вие кои имате голема смелост пред Господа и секогаш стоите пред неговиот престол, со вашето посредништво од секоја беда и неволја ослободете не и наследници на Царството Небесно направете не, нас кои ви принесуваме пофални песни. Радувајте се, свети Кипријане и Јустина, брзи помошници и молитвеници за нашите души. О свети свештеномачениче Кипријане и маченичке Јустина, послушајте ја смирената молитва наша. Иако времениот живот ваш маченички за Христа го завршивте, со духот од нас не отстапувајте, секогаш според Господовите заповеди научете не да одиме и крстот свој трпеливо да го носиме. Откако стекнавте смелост пред Христа Бога и Неговата пречиста Мајка, бидете крепки молитвеници и застапници за нас недостојните, та со вашето посредништво да бидеме сочувани, неповредени од демони, магии и од луѓе со лоши намери, прославувајќи ја Светата Тројца, Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин.